Големи и средени куќи, раздвиженост и доста народ. Ваква е сликата на влез во село Коџалија, Радовишко. Тутун, овци, народ кој работи, деца кои си играат, може да се забележи во самото село. Во разговор со жителите, дел од сликата на терен е, велат, вистинита, но додаваат дека животот е многу потежок. Главно се занимаваат со производство на тутун. Иако е доста намалено споредбено со претходните години, сепак речиси во секоја куќа се одгледува тутунот. Благодарение на добриот откуп оваа година се направени солидни куќи, а радува фактот дека младите остануваат дома, односно не заминуваат на работа во странство. Како се живее? Од година до година зимаме по некој динарче. Со тоа се занимаваме. До година па додека да продадеме тутунот, па со истото. Младите се тука кај нас уште. Не излезеле, не избегале, ама како го задржавме, ние не го задржавме, они сам се задржаа, оти нема кај да излезе. Човек, мора да правиш една куќа. Цел живот, у живот една куќа ќе направиш и толку. Друго нема ништо. Знаете, оти животот што е. Мачеме се и многу скапо е. Не може да идеме на пазар никако. Со што се најчесто занимаваат луѓето тука? Што, само со тутун живееме тука. Со тутун ако се прекине, ние што ќе правиме? Ништо. И за стока немаме. Млади има, овај село има, нема дека да одат, не бегат странство. Тука се, ама ние, ама важно живот нема, само со еден тутун, жито, мито, ништо не садат. Сега на сега добро е, лани ваа година тутунот сплати ги, добро е. Затоа ги стоат тука народот, значи викат со тутун ќе живееме, а ако се намалят цената на тутунот, ќе биде тешко живот. Освен тутун, во село Коџалија има и неколкумина кои одгледуваат овци. Велат целодневно работат за парче леб. За нив временските услови се неважни, бидејќи овците постојано бараат внимание, не можат да отидат ниту на свадба, ниту на пазар. Но имаат продавница, училиште, детско игралиште, со што делумно се задоволени потребите на жителите. Сабале станемо 5 сато, до вечер 7 сато, па тука сме. Па овци дели, и рани, јагнија, и до 7, па тука сме. Сабале 5 сато станеме, па на работа. Па, абе, ден ноќ работиме. И ден станеме, некој јагнет, па ги треба да гледаме. Тоа е дожд и снег, мора да одиме. Свадба нема ние. На пазар немаме ние, не може да одиме. Како врзан сме овие. Селото Коџалија се наоѓа на северозападниот дел на територијата на општина Радовиш, сместено во областа Јурулак. Со оглед на тоа што селото е сместено на југозападната падина на Плачковица, тоа е планинско село, сместено на надморска височина од 870 метри. Од градот Радовиш е оддалечено 9 километри кон север. Според последниот попис од 2021 година, во селото живееле 569 жители, од кои 557 Турци и 12 лица без податоци.